Почитувани сограѓани, со почетокот на грејната сезона можеме само да замислиме како ќе беше доколку СДСМ никогаш не бил на власт. Во тој случај би имале електростопанство во сопственост на државата, со што би се заштитиле од високите сметки за струја, би ги немало криминално приватизираните фирми и стечајците, сѐ на сѐ би имале повисок стандард. Само за да се ублажат штетните влијанија на СДСМ по џебот на граѓаните, ВМРО-ДПМНЕ излегува со низа конкретни мерки. Владата на ВМРО-ДПМНЕ донесе одлука со која се намалуваат цените на огревното дрво, и тоа за 10 одсто за сите граѓани и за 20 одсто за корисниците на социјална помош. А дополнително ја зголеми сумата за проектот Енергетска сиромаштија за 17 на сто, со кој државата ја покрива сметката за струја на социјално најзагрозените семејства до 700 денари. Почитувани Прилепчани, поставете им ги овие прашања на оние кои ви доаѓаат на врата и го бараат вашиот глас. Прашајте ги зошто манипулираат со свеста на граѓаните и како ќе ја намалат цената на струјата. Побарајте извинување затоа што тоа се истите луѓе од кои Прилеп тонеше во калливи улици, сиромаштија и рекордна невработеност. Ироничната насмевка на Хари Локвенец и тапкањето по рамо нема да ги реши вашите проблеми.